Секогаш кога ќе посакаме да направиме кратка пауза од стодневниот и бучен градски живот, одиме на еднодневна екскурзија некаде низ Македонија. Си бараме природа, зеленило, синило, тишина, по можност пусто и не многу посетено место. Имаме неколку такви, а едно од најубавите ни е прошетката низ падините на планината Бистра над Маврово. Си правиме кратка, не многу напорна тура. Почнува од галичкиот ски лифт, каде што се паркираме, па полека одиме покрај столбовите на ски лифтот до блиските врвови и уживаме во ширината што се отвара околу нас. Се заинтересирав како се викаат овие врвови и открив дека најблискиот е Теферич. Мене тој израз ме потсетуваше на мирно уживање, тивка релаксација, но сепак побарав во речниците што точно значи. И еве ја дефиницијата на овој архаизам. Излет, прошетка во природа, со јадење. Па со јадење или без, име што сосема одговара на нашите искуства од овие места. Прошетките ги правиме на пролет или на есен. На зима тука има метеж од многубројните скијачи. И на лето би било убаво, топло, без сенки, но ветровито. Да, често е ветровито. Но таа лелеавост што ја вее косата, ја чисти и душата, ги тера очите ширум да се отворат кон синилата. И така, по краткото искачување низ ридестиот предел, стигнуваме во близина на ридот Теферич и ни се отвараат колосални погледи околу нас. Долу се протегаат кривулести патишта кон Галичник и кон околните врвови. Во далечината се здогледува највисокиот врв на Бистра, Меденица. Зад нас ѕирка Мавровското езеро. Насекаде ридови, врвови, планински масиви, во недоглед. Не влече оваа брановидност, ни влева желба да се движиме насекаде наоколу. Ги забележуваме планинските цвеќиња, убаво расцветани на пролет, но стоички засушени додека ја чекаат зимата. Нивната форма не воодушевува, нивната отпорност ни дава сила. Се изгледа блиску. Ајде да го видиме и оној врв. Ајде да видиме што се гледа од онаму. Ајде да ги видиме доловите полни со вода. И така, додека да се свестиме, денот поминал. По прекрасниот ден, убаво одувани, но полни со светлина, си се враќаме кон сивилото. Друг пат повторно, затоа што бистро е на Бистра.